Полицијата уапси тројца поранешни министри, еден заменик министер за земјоделство. Ацо Спасиновски, Михаил Цветков, Лјупчо Димовски и Кристијан Делев се сомничат дека преку низа малверзации во Министерството го оштетиле државниот буџет на земјава за речиси 1,5 милиони евра. Во судот се уште трае распитот на дел од осомничените. Михајло Видимлиски со деталите. Така е, Тања, заврши распитот овде во Скопскиот кривичен суд и судија на претходна постапка донесе одлука 30 дена притвор е определен за поранешниот министер за земјоделство Михаил Цветков, како и за заменикот министер за земјоделство Кристијан Делев, додека на поранешниот министер исто така за земјоделство Ацо Спасеновски му е определена мерка куќен притвор. Ова значи дека судијата на претходна постапка го прифати предлогот на обвинителството за организиран криминал и корупција, но исто така во овој случај е осумничен и поранешниот министер за земјоделство, актуелен пратеник во собранието Лјупчо Димовски, меѓутоа поради тоа што тој ужива пратенички имунитет, тој денеска не беше изнесен на распит, па така барањето од судот за одземање на имунитетот е пристигнато до собранието, собранието пак поточно комисијата за мандатно имунитетски прашања понеделник ќе одлучува за ова барање, додека следен датум, поточно 6 февруари, среда, е закажано повторно да излезе на распит поранешниот министер за земјоделство Лјупчо Димовски, кој што предходно беше амнестиран за случајот 27 април. Според обвинителството за организиран криминал и корупција, тие ја злоупотребиле својата службена положба и овластување во периодот додека биле министри на оваа функција и при што е направен оштетување на буџетот од 1,5 милион евра. Деталите за поточно што ги осумничуваат, да ја слушнеме од изјавата на обвинителката Вилма Русковска. Се сумничат во времето дека биле министри и заменик министр, склучувале договори за давање земјоделско земјиште под закуп. Закупците не го платиле закупот, а тие не превземале мерки за раскинување на договорите. Треба на јавноста да ги кажеме дека единствен овластен за подпишување договор за закуп и за раскинување на договорот за закуп според законот е министерот. Поранешните министри за земјоделство беа изведени пред судија на претходна постапка утринава, акцијата за нивно преведување полицијата ја спроведе во соработка со обвинителството, еве изјавата и од министерот за внатрешни Оливер Спасовски. Ние во соработка со обвинителството имавме денеска активност и обезведени се сите лица кои што се наведени во пријавата. Да, зашто по-конкретно се... Сите информации ќе ги добиете која ќе заврши целиот овој процес, ќе издадеме сообщение заедничко со јавното обвинителство. Така, Тања, да сумираме, повеќе од 5 часа траеше распитот овде во Скопскиот кривичен суд пред судија на претходна постапка. Михаил Цветков и Кристијан Делев имаат 30 дена притвор, додека Ацо Спасеновски поради здравствени причини доби мерка домашен притвор. Поранешниот министер и актуелен пратеник Лјупчо Димовски ќе биде изведен пред судија на претходна постапка во среда. Студио.